Вечерва можам да кажам дека после два и пол месеци истрагата се завршува утре. Што значи дека од утрешниот ден се почнува со увид во предметот од страна на одбраната и секако одбраната во наредните 15 дена има право да доставува докази, кои докази јавното обвинителство ќе ги цени и со тоа што после поминување на тие 15 дена ќе се донесе јавно обвинителска одлука. Во однос на рекордно завршување на една истрага со многу осомничени. До сега, за жал, сепак ваков предмет немало во нашата држава, па и пошироко. Се работи за навистина многу, многу сложена истрага со многу докази, многу жртви, многу преземени дејствија и токму на таа околност, ја како државен јавен обвинител, како одеше постапката, ангажирав на почеток пет, па седум, па девет и сега работат 13 јавни обвинители. Истрагата се води согласно Законот за кривична постапка и Кривичниот законник. Што значи дека на почеток само можам да искажам голема благодарност на јавните обвинители, кои навистина макотрпно работеа овој период. Секако, тука е Министерството за внатрешни работи, истражителите, истражните центри и така натаму. И до сега, за овој период, во рекордно време се обезбедија сите релевантни докази за кои беа и предвидени, односно кои што за истрагата беа битни. Прибира докази, кои докази можат да служат во постапката во јавното обвинителство за организиран криминал и секако ќе служат и доколку се процени дека има елементи на кривично дело на сите, не само на полицајците вечерта, што знаеме дека тоа беше во интерес на јавноста, истрагата секако дека може да се прошири и тие да одговарат. Значи, таму оставате се уште шанса. Секако, секоја истрага, додека не е завршена, може да се прошири.